уште едно големо признание за работењето на Центарот за култура и на 3D киното е што во најновото издание на реномираниот магазин Europa Cinemas Network Review, кој што е магазин на киномрежата, каде што Центар за култура е член веќе 10 години, има посебен напис за работењето и функционирањето на киното во Битола. Она што го прави значајно тоа е дека оваа европска киномрежа е распространата во 33 држави од Европа, над 600 градови и над 1000 различни кина со 2000 киносали, и во првите 70, за кои што заклучено со изминатите броеви е направена анализа како кина кои што имаат навистина креативен и иновативен пристап кон создавањето и одгледувањето на кинопубликата, се најде и нашето кино, а уште по-специјално го прави тоа што овој број секоја година излегува два броја, еден во мај, другиот во ноември, излегува за време на Канскиот филмски фестивал, и 3000 примероци од печатеното издание ќе бидат поделени на филмските работници, другите учесници, гостите на тој филмски фестивал, и радува фактот што покрај битолската и македонската публика која што е запозната со функционирањето на Центарот за култура и на дигитализираното 3D кино, сега пошироко во европски светски рамки ќе биде призната нашата работа и функционирањето. Ова е посебно значајно за мене и за тимот на Центарот за култура, бидејќи имаше доста скепса од самиот почеток на започнување со работата. Медиумите тоа од самиот старт го следеа. Дали во Битола е возможно 365 дена во годината да има кино со различни филмски остварувања, дали има простор за европските филмови, дали може помладата и фамилиарна публика да доаѓа. И многу успешно покажавме дека тоа може да биде успешна приказна, и овие 3,5 години киното расти во од. Повеќе пати потенцирав дека оваа година бројките на посетители се навистина импозантни, и тоа прави дополнителен мотив да се подобруваме во нашето функционирање идниот период. За да не биде оваа изјава поврзана само со некои можеби не толку конкретни работи околу киното, би сакал да ја најавам новата светска премиера на уште еден атрактивен наслов кој што ќе биде на репертуарот. На 25 мај доаѓа новото продолжение на франшизата Пирати од Карибите. Навистина интересот е голем и ги поканувам сите гледачи да го погледнат овој филм.